Почитувани, Венко Филипче и СДС не смеат да се оградат од Ордановски и отидоа во прегратките на левица контра претседателот Трамп и Америка. Венко Филипче и СДС со денови молчат и никако не се оградуваат од Сашо Ордановски, кој важи за сива еминенција на партијата, за неговите навреди врз претседателот Трамп и Соединетите Американски Држави. Очајниот Филипче и СДС се спремни да го свртат курсот на државата и да ја оддалечат од нашиот стратешки партнер САД. СДС се до толку загубени и немаат политика што почнаа да ги копираат левица. И СДС и левица се против добрите односи на Соединетите Американски Држави и Македонија, а се за Енвер Хоџа и комунистички диктатори. Што е следно? Филипче да побара од Апасиев да го однесе на гробот на Енвер Хоџа. Воочлива е безидејноста на СДС, но и потребата по секоја цена да се оди против сѐ што е добро за државата, со надеж дека ќе соберат некој поен, по логика само ним разбирлива. За жал на СДС и Филипче, а за среќа на Македонија. Државата ја води ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски, кои имаат јасна стратешка ориентација кон САД и се за силен економски развој на Македонија.